тебе се плаши, народ се буди, свобода се раня, пазете луѓе, вода ќе паѓа. Пред 4 години Обшниот центар беше прогласена за општина каде што се водеше најдобра кампања, најконструктивна кампања, и тогашниот евроамбасадор Фуере даде награда всушност на двете кампањи, на господинот Тодорович и на господинот Вуич, и Обшниот центар беше прогласена, како што реков, за една општина каде што се водеше најдобра кампања, која што всушност представуваше пример на сите други општини. И така треба да биде, и секогаш сум сметал дека центар треба да има најконструктивна, најдобра, најурбана кампања. Но после 4 години сликата е драстично измената. Денес имаме, како што гледате, нови штаб, и не само нови, имаме 4 искршени штаба од сите во Скопје, токму нашите во општина Центар. Ова е, за жал, сликата на нашиот штаб, но ова е сликата на нашата општина Центар, ова е сликата на нашиот град Скопје, ова е сликата на нашата Македонија. На нашите противници. Немам никакво сомнение дека ова сценарио што се случува е одговор на вчерашната пресконференција, каде што најавив дека 4-те години кои што се пред нас ќе бидат чесни, ќе бидат со мандат до кој што нема да има никаква афера. Значи, нешто спротивно, сосема спротивно од 13-те години кои што се позади нас, за кои што граѓаните зборуваат за тоа колку станови зела Ларова, за кои што граѓаните зборуваат за катните гражи, кои што од јавни површини преку нај стана приватна собственост на сегашниот градоначалник Тодорович. Ова сценарија кое што досега се одвива во три дела, започна вчера вечер на телевизија Сител со една безобразна лична навреда врз мене и врз моето семејство, потоа продолжи во ноќта кога беа демолирани нашите штабови, а се разбира продолжи утрово кога осамна Весникот вечер. Сакам јасно да порачам дека ако нивната намера е да не заплашат мене, нас, сите што сме овде, многу сгрешиле, затоа што ние сме сосема поинакви. Ние работиме конструктивно, честно, а кога вакви работи ни се случуваат, тогаш ние сме уште поистрени до крај да победиме, и на 24 март ќе победиме. Потоа, сакам да кажам дека ова сценарио кој што го гледам овде, всушност, зборува многу повеќе за нивниот страф, затоа што знаат дека на 24 март ќе изгубат во општиниот центар. Јас сум убеден, длабоко убеден, дека на 24 март повторно ќе изгрее сонце во општиниот центар и ќе дојде пролета во општиниот центар. А сакам да ги поканам жителите на општиниот центар. Ова што се случува, ова пои вандализам, ова кршење, ова некоректна кампања, да биде најдобра покана да се излезе масовно на гласање и да се стави конечно стоп на ова дивење и на овој криминал кој што толку долго, кој што три мандати трае во општиниот центар. Дали има прашање? Лично бев во полиција, тука и записникот. Полицијата брзо реагираше, морам да кажам. Општина Центар дојде веднаш да го исчисти стаклото кое што беше тука. Имаме и слики од сето тоа. За овој инцидент направив пријава до наблюдувачите на ОПСИ ОДИР, до Американската амбасада, и се надам дека МВР ќе може брзо да го расветли овој случај. Ја вчера зборував и најави всушност една одлучувачка битка и против урбаната мафија. Така да не можам да нагаѓам од каде дојдоа овие камења и кој ги скрши овие прозори.